Добре дошли во ново издание на подкастот, трета емисија, втора сезона, Политиканти, со мене Сашо Ордановски. И со мене Боријан Јовановски. Боријан, ја започнуваме оваа трета епизода. И еден до друг. Еден до друг и да објасниме зошто. Е, така, тоа сакам да кажам, да. Бидејќи рековме дека ќе имаме гости, барем ќе се потрудиме еднаш на недела две да викнеме некој кој ќе биде занимлив за нашите гледачи, за анализа и така натаму. И дека ќе држиме, ќе имаме една селекција, дека не викаме гостин колку да имаме гостин. Се разбира. Тоа сме разбрали. Значи, ќе викаме гостин кој што има што да каже. И не само тоа, треба и нас да ни е забавно. Ба, се разбира, нормално, да. Се надевам и да, и некој да инспиративно да биде. Еве, помеѓу представи го денешниот гостин. Па, наш денешен гостин е Мендухтачи, претседател на Демократската партија на Албанците, кој неодамна прослави 30 години кариера во политиката. Добре дојде. Добро ве најдов, задоволство. Истото важи и за мене. И ја во последно време не одам често по интервју, ама со вас ми е голем изазов. И како генерација, и како луѓе што сте ги живееле овие години, тука и во регионот, мислам дека ќе имаме интересантен момент. Да, како што ќе имаме и интересна изгледа 2024 година. Да, точно. Јас со Мендух сум правел, веројатно и ти, Борен, ама во последните две-три години, дека што одеше утрински брифинг, па едно, две-три интервјуа сигурно направивме, секогаш беа меѓу најгледаните, бидејќи, добро, сега денеска имаме и поголем простор и време и така натаму, за да малку отвориме од овие теми, бидејќи Мендух, ако смеам Мендух, да не биде сега господине Тачи и така натаму, бидејќи навистина се наоѓаме во едно крајно сензитивно и компликувано време, во кое што не знам за Боријан, ама и јас не успевам секогаш да разберам баш што точно се случува, особено зад сцената, бидејќи ова на сцената го гледаме, е прилично, Боријан минатиот пат рече хаотично и така натаму, така ни тргна годината. Заради тоа, може би е добро да почнеме со една генерална оценка. Мендух, како ја гледаш ти оваа година и како ја гледаш македонската севкупна политика на стартот на една изборна година која ќе биде веројатно многу напната веќе за неколку месеци? А врз база на целото твое искуство од 30 години стаж во политиката. Тоа е позитивно, има еден негативен, затоа што јас сигурно ќе бидам субјективен и за вас и за другите, затоа што... Очекуваме. А, така е, јас сум експонент на една политичка опција. Оптимист. Уште не е завршена работата. Помина овие 30 години и ја со гордост можам да кажам дека, без обзир дали ми беа противници или сојузници во политика, Македонија од бившите републики на поранешна Југославија се спаси и дојде до оваа ситуација што денеска сме членка на НАТО со многу мал данок на изгубување на луѓе, на имот, и плюс единствена држава која уште обстои на варијанта на нетериторијална делба на луѓето. Околу нас се држави кои се над 90 и нешто посто етнички ориентирани. Имавме последните 6-7 години многу тешки ситуации, каде владата во која ја и формално учествувам, никој, можеби и ја у почеток не сум верувал дека ќе имаме вакви резултати. Членка на НАТО, да се биде во ваква ситуација е големо постигнување. Но ова последното што ни се случува со недобивањето на тоа последната виза или отварањето на последната врата кон Европската Унија не држи во голем стрес. Многумина од Албанците мислат дека негативно е што тоа му се случи на Албанија, напротив, јас сум можеби реткиот што многу бев радосен кога тоа му се случи на Албанија, пошто Што не добија. Што не добија, нормално. За Европска Унија, разговараме. Да, да, затоа што не дека само сме обврзани еден према друг, туку мораме да бидеме свесни дека тука живеат одреден број на Албанци кои би се чувствувале многу лошо. Деградирани во Апсолутно, апсолутно многу лошо. Би немале надеж за понатаму. Сега мислам дека резултатот е, како да ви кажам, 0:0, никој не победил. Јас сум верувал Можеби сум бил од тие старите наивци во политика, дека ќе успееме ние да го направиме и тој чекор што ни требаше за да ја отвориме таа последната врата, значи промена на уставот, символика на Бугари, Хрвати, Црногорци, но тоа не успеавме да го направиме. Не знам зашто нашите пријатели беа толку великодушни и не дозволија да се вратиме на политички речник, на политичка некултура од 90-ти години. Кога велиш нашите пријатели, мислиш на нашите западни пријатели? Да, на нашите западни пријатели. Мислам дека сега више е јасно оти македонската опозиција, поготово, успеа да не донесе во таква ситуација за тие да набијат рејтинг со тој као нема да се сложуваат да се менува уставот и да одат на избори и се надеваат на некоја спектакуларна победа. Да, но има тука, да, веројатно си во право кога велиш дека на основа на таа една реторика, национални интереси и така натаму се добиваат гласови. Но точно е тоа дека оваа владеачка гарнитура, целата нејзина структура, даде многу поводи да рејтингот на оваа проевропска опција падне така ниско. И само комбинација со таа колебливост на Европската унија, прво Французите, па потоа Бугарите, блокада, дека почна да се губи тој кредибилитет на идејата за Европа. Генерално би можел да се сложам, но секогаш у секоја влада имате голем, огромен простор на критика, поготово на влади што се у Балкан. Но ја инсистирам да се сложиме во едното. Големиот рејтинг на македонската опозиција е од националистичкиот пристап кон овој проблем или кон овој недостаток што го имаме ние внатре. Иначе тоа другото е дозволиво. Второ, на жалост, мислам дека веќе догледно време овде се прави еден многу ефтин политички трик што викат Србите: „Тебе гледа, мене види“. Напаѓањето на македонската опозиција и на партијата на власт на Албанците ДУИ помеѓу себе, ако не е договорено, мене ми личи дека тоа е договорено. Таквиот напад помеѓу себе, види, малку е по мене нелогично или нестатистичко партијата на Албанците што е на власт да има феноменален рејтинг, а мислам дека многу работи може да се кажат за таа партија. Зборуваме за ДУИ. За ДУИ, апсолутно. Почнувајќи од 20 години власт, па до недостаток на резултати, а многу помалку може да се збори со тој речник на критика, на пример, кон СДС, кои не се 20 години на власт. Но имплиците сакате да кажете дека ДУИ се спрема со ВМРО да Не, не, тоа понатаму ќе зборим. Тоа понатаму ќе зборим. Сакам само да укажам дека ова политичката сцена во Македонија е малку абнормална, да не кажам многу. Неверојатно е. Како ова да се образложи? Една партија што е на власт 20 години да има рејтинг феноменален, а партијата на другиот народ што е во опозиција да има феноменален рејтинг. Значи, се работи за стар начин на правење на политика. Па добро, ако смеам да забележам, ми се чини дека Али Ахмети и Груевски така и владеа десетина години. Ќе измислат меѓуетнички проблем, ќе го дигнат до максимум. Тие го измислуваат, тие, сега да не наведувам конкретно, од лимени орли до знамиња, крстови, не знам што, и тепања по калиња и така натаму, и потоа кога ќе го решат, го прибележуваат кај себе како голем успех. И истовремено им растат рејтинзите во нивните етнички гласачки тела. Апсолутно точно, затоа што последните 7 години на владеење на оваа влада, сите мерки што требаше да се преземат беа непопуларни мерки. Кога вие еднаш ќе организирате референдум, во кој референдум ќе си менувате име на држава, па после у парламент ќе се дискутира неколку месеци за тоа. Мислам дека ова е главната причина што моментално се вака рейтинзите. Да, јас не би се сложил, на пример, интересно и за многумина неочекувано. На времето, на пример, во 90-тите, ако речеше некој дека треба да смени името, тоа значеше политичко самоубиство. Ние добивме, имаше промена на името, Преспански договор, но 2020 СДС доби на изборите. Што значи, како да кажам, не беше тоа некоја тема која толку многу го изиритира гласачкото тело. Повеќе се теми кои се однесуваат на владењето на правото. Може би, апсолутно, може би и тоа втора да биде на ред, но ако ми дозволите, мислам дека со време рейтингот више паѓаше. Значи, тоа кога се случи промена на име, сепак добивавме една награда која се гледаше, станавме членка на НАТО, а ова више сме блокирани цело време. Јас колку ја познавам внатрешната ситуација, дали е тоа поради историската ситуација што Македонија последните 100 години била у иста држава со Србија или нешто друго, но чувствителноста на македонците кон бугарскиот фактор е многу појак од чувствителноста кон интеграција во Европска Унија со промената име и така натаму. Смеам малку да го проширам контекстот со онаа првична теза со која влеговме во разговорот. Може би дојдоа и генерации кои не ја разбираат вредноста да се добие држава без конфликти, без разрешувања, една уникатна ситуација низ која помина Македонија во 90-тите, па и во 2000-тите, без разлика на конфликтот кој сепак во балкански, па и денешниве светски размери, е една, да кажам, мини епизода во однос на тоа што се можело да се случува. Просто дојдоа луѓе кои тоа не го гледаат како една значајна политичка придобивка, туку како нешто што викаат, како да кажам, паднато од небо. Тие не разбираат што е, дури, не знам, прашувам, разбира ли народот што е да се биде членка на НАТО? Кога велам народот, гласачите, мислам и на албанците и на македонците, како двете главни етнички групи, па и овој напор за Европска Унија, која е Да, дека имаше НАТО, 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 влеговме во НАТО и сега као да никому ништо. Да, никому ништо. Да, ќе ми дозволите. Знам дека ова е пречувствителна тема. Јас си давам слобода затоа што мислам дека нема погрешно да ме разбират луѓето, поготово македонските граѓани. Чувствителноста кон зборот Бугарија е многу голема, историска, кај македонците. Почнувајќи од времето на ВМРО, па до Народно-ослободителната војна, многу е голема. И мислам дека македонската опозиција на изврсен, под наводници, начин ја менаџираше оваа ситуација. Значи, менаџирањето на ситуацијата беше така што одреден, не викам ја дека тоа се 51% од македонските гласачи, доволно е да биде 10%. И вагата ќе ви оди на друга страна. Па може би повеќе, да. И јас комуницирам со луѓе, обични луѓе, граѓани, други што ги подразбират и јас сум фрапиран што луѓе што ги знам дека сепак разбират, се школовани, мислат дека ова е последната тенденција на Западот преку Бугарија да се асимилираат македонците во Бугари. И ова е многу чувствителна. Мислиме дека е мала бројка, но таа бројка ја превагнува ситуацијата. Ова што го кажа Бојан, апсолутно тоа не го оспорувам. Секоја власт која има повише од два мандата има проблем со рейтинг. Така е, има проблем. Логично е, да. Апсолутно, така е, нелогично. Почнувајќи од владеење на правото, да, кое не е идеално ни кај нас, а бога ми околу нас, па до недостатоци на проекти кои луѓето више ги гледат. И не можеме така креативност, иницијативност, па и капацитет во ни бегат луѓето. Ни бегат луѓето, тоа е факт, тоа е аргумент. Се промени ситуацијата. Сакам коректен да бидам и ова ќе довршам. Да. Цело време си ги слушав нашите деца, одат Германија, Швајцарија и последниот пат со пријател од моите деца, дечко што е надва више години, вика, пола од авионот се македонци, сега пола автобусите се македонци. Значи, тој економски недостаток исто удира. Ама, според мене, проблемот е толку голем, што мислам дека и се надевам дека граѓаните на Македонија во овие избори нема да ја стават во коцка целите овие придобивки што ги имавме за, како да ви кажам, за обична, да не погрешам, за обичен јефтин националистички трик на опозицијата. Како реагираш и како политичар, бидејќи има еден сентимент кај значаен дел на етничките Македонци, кога велам значаен, тој не го ни мериме и така натаму, барем не гледам дека за тоа се водат некакви, но се чувствува во јавноста, кога велат Албанците ни ја земаа државата. Се чувствуваш кога Не, и од каде е тој спин? Бујар Османи се појави, рече, олигархијата произведува албанофобија. Додека полемизирав со Борјани, тоа заборавив. Да. Тоа беше другиот јак аргумент со кој калкулира македонската опозиција. Дали тоа го прави на очигледен начин или тоа се прави. Па не е многу вешто, ама да, дава резултат. Андерграунд и сега сме така у шизофренистичка ситуација. Една партија има голем рейтинг, е власт, ДУИ, другата партија на македонците е опозиција. Мислам дека и тоа е калкулација. Иако тоа нема врска со вистината. Не ни кажа, дали, знаете, што мислиш за тезата на Османи дека олигархијата, а не опозицијата го прави тоа? Или сем ако Бујар Османи смета дека олигархијата и опозицијата се едно те исто? Не сум баш точно информиран, мислам дека тој муабет произлегува од пред година дена кога се појави муабетот дека ќе се направи влада у која, ма добро, кај ДУИ тоа се преформулираше како влада во која нема да има албанска партија јака, туку ќе има други Албанци. Да. Дали мислиш дека постои кај нас длабока држава која работи на планот на статус кво, односно да не се направи овој исчекор критичен кон Европската унија, бидејќи дојдовме до ние, нели, многу тешко прашање, преговори, преговори. Те разбирам. Сакаш искрено да одговорам? Па, искрено сакам, да, да. Би било добро. Deep State би требало да биде СДСМ. По логиката на нештата, тој, они произлегоа од, нели, од комунистичката партија. А не каде е ова СДСМ не е тоа. Затоа што политиката на, со доаѓањето на господинот Заев, политиката на СДСМ више е транспарентна и јасна и што уште треба да дават да ги убедат. Мислам дека Deep State-от е сега кај другите. Ама, на жалост, уште појак од тој Deep State во Скопје што беше, мислам дека е Белград и понатаму, погоре. Борјан спомнуваше една огнена линија која доаѓа од Будимпешта преку Белград до Скопје. Да, и таа огнена линија оди малку и понагоре. Имитација на политиката на Вучиќ, што се прави во Македонија, немат, зборот ми е конкретен кај македонската опозиција, немат ни капацитети тоа да го прават, а немат ни можности. Плюс тоа великанството на српската дипломатија овде може да биде само еден, како се вика тоа, гротеск перформанс. И тоа нема, апсолутно нема да успее. Ако малку се свртиме кон Србија и гледаме што се случува, работите ќе ни бидат јасни. Вучиќ ја тераше целата кампања со КМ остае, нема предае, значи таблиците на колите. Само 5 дена после избори имаше предае, ги признаа и дипломите и се. И помина вака. Апсолутно. Течно. Апсолутно. Второ, завчера беше таа руска библиотека што се отвори у Београд, имаше символика на член 00001. Вчера имаше јавен состанок со америчкиот амбасадор, кој на крај на состанокот му рече дека State Department донесе одлука да му продава на Косово 250 и нешто Джавелин антитенковски ракети. Не, можеби не е коректно многу да се збори за или да се критикува опозицијата, но во овој домен си давам право, затоа што мислам дека е опасна игра. Играта на македонската опозиција после 30 години, каде се калкулира со овие елементи, е многу опасна. Мислам дека народот, поготово граѓаните во Македонија, нема да разјасниме. Стварно некој мисли дека ако победи ВМРО нема да го менуваат уставот? Мислам дека тоа толку неозбилно. Како косовските таблици. Апсолутно, апсолутно, апсолутно. И во тој домен би било многу, пошто ние имаме стварен проблем. Стварниот проблем на албанците, 20 години има една политичка партија што е власт. Да. И во одреден моменти кога сите мислат дека моментот е тие да одат, да доаѓат други, под наводници многу ни помагат македонците кога ги напаѓат нив како политичка партија. Дали ова е увежбана игра помеѓу македонската опозиција и ДУИ, не знам, ама личи на тоа многу. Дозволи ми само, ми треба едно појаснување. Зошто мислите дека Мицковски не е искрен во кога вели нема менување на уставот, доколку Бугарија не направи извесни отстапки во однос на рамката или признавањето на пресудите во Страсбург? Зошто мислите дека тоа дека не е Турски многу збор е такат. Да. Power. Нема Мицковски такав. Па, Груевски го имаше истото со, им ветуваше цело време промена на името и договор со Грција, па никогаш тоа не го испорача. Ама плати цена за тоа. Дали овој е спремен да плати тоа цена? Па, тоа се негови калкулации. Македонија ќе плати цена ако остане во некоја соба за чекање. Супер, браво. Ова сака да го каже. Мислам, Не е важен апсолутно нити он, нити неговата партија. Нити мојата партија, нити јас. Многу е важно да анализираме колку цена ние сите плаќаме. Дали тоа е романтика што нашите деца бегат или е суштина? Дали е тоа романтика што ние, луѓето малку се искрени. Викат, иднината е на младите. Не, не, иднината е моја, јас сакам да живеам како што треба. Ова е вистината. И да дојдам до крај за околу длабоката држава. Дали постои интерес да се задржи статус квото и токму да нема никаков исчекор напред за да се отворат вратите на Европската унија и почнат преговори? Да. Затоа што И кој е тој интерес? Зошто? Како српскиот и рускиот интерес, како што било последните 100 години. Мислам дека, можеби немам право, ова е дел од мојата анализа. Српската политика со експонентот Вучиќ, апсолутно им е јасно дека Косово е засекогаш изгубено. Но тие имат тешка артилерија на политика ориентирана кон Црна Гора, Босна и кон Македонија. Дали лидерот на нашата опозиција тука ги гледа работите како што треба? Не верувам, затоа што не ги разбира. Децата кои си играат политика носат многу трагедии. Зашто викам ова? Ако тој deep state е многу јак у Београд, тој deep state има име и презиме. Тоа се вика шефот на безбедносните агенции на Србија. Тоа е Александар Вулин. Не е како старото што памтат нашите генерации УДБА. Не, не, сега уште е појако, затоа што овој шеф е шеф на сите. Не дека е разрешен, туку е принуден Вучиќ да го разреши на вториот ден на кампањата. Ако тоа не се доволни сигнали дека никој не оспорува право на секоја политичка партија да има политичка битка за да победи, но злоупотреба во таа политичка битка може да ни носат големи проблеми. Не ми пречи, символиката за Божиќ у Београд, каде Вучиќ ги примеше децата на Србите од Македонија. И океј, апсолутно. Моментумот, контекстот во кој тоа се прави е многу проблем. Затоа што и светот не е во истата ситуација кај пред 30 години. Нели, синоќа имаше жесток напад на британците и американците, не. Нели, сега се мобилизираа народните партии, во кои и ја цело време инсистирав да се зачленувам како политичка партија. Уште не сме успееле, затоа што сме мала партија. Блокираат во Европски парламент истрагите за изборите во Србија. Да, ИПП, да, тоа го, да. Да, и Билџек го Апсолутно, апсолутно. Стои зад. И мене ми беше многу интересантен еден збор. Еден манипулиран глас е исто како 100 милиона. Никој не оспорува победата на Вучиќ, но го оспорува начинот со кој дојде до таа победа. Автократите немаат проблем со избори, имаат проблем, апсолутно, да бидат изборите фер и Дефиницијата, демократски. Мислам дека ти ја даде, пошто цело време ја барав да ја да. Политиката нема смисла ако не носи добробит кон граѓаните. Никаква смисла има. И тоа што ти го викаш, апсолутно се сложувам. Зашто граѓаните да плаќаат уште? Па нели 2001 ние потпишавме асоцијација и стабилизација. Е, апсолутно не е коректно сега после 30 години ние да сме, како да кажам, назад од Црна Гора, поназад у тој процес. Или Европска унија не е коректна, да се разбереме, бидејќи и они сами ја заплеткаа ситуацијата. Да. Мендух, за да не испадне ова разговор за конспирации само за длабоки држави, ај малку за плитката држава да поразговараме. Добро, зашто така ќе стигнеме и до Албин Курти. Бидејќи не е ова само разговор за Вучиќ, бидејќи од другата страна седи Албин Курти, кој што него се промовираше, тој катастрофално помина на изборите во Албанија, бидејќи таму се обиде да направи партија, Ветвендосје и така натаму, сега и тука се меша. Ни запирка нема да додавам. Се што зборев за Deep State на Београд, на Србија, Извинувам. Тоа го мислам моментално и за овој човек што го спомнувавте. Само уште полошо он прави, затоа што он со таквото наметнување, беспотребно наметнување Македонија, само го легитимира тој Deep State-от од Београд. Дали е популарен меѓу македонските Албанци? Не верувам. Не верувам. Мислам дека во дел од луѓето што работат надвор е малку популарен поради тоа. Во диаспората. Да, диаспората, поради таа реторика, но апсолутно ја имам ваква изјава дадена 2007, има 16 години. Не денес го кажам. Најкатастрофалната грешка што може да ја направат албанците во новиот политички и историски контекст на работите е ако си глумиме шеф на шеф или патернализам, почнувајќи од Албанија до Косово. Целиот овој процес има еден шеф и има еден командант. Тоа се вика Европска унија и НАТО. Не смееме ние внатре да си изиграваме дека некој нас не командува, затоа што тоа ни се враќа у лице. Тоа што ни смета, што прави Русија со Србија или што прави Србија со нас, со Босна, или истото ние да го правиме, тоа е катастрофа. И мислам дека на господинот Курти уште тоа му треба за да се идентифицираат антагонизмите внатре кај албанците во Македонија, само он на нему малку да додаде авторитет. Нели, Вучиќ ги призна таблиците. А што мисли господинот Курти? Дека он нема да ги спроведува тие работи за кои се договорија? Во Брисел и во Охрид, кај албанците, па ја на две проговори сум учествувал директно, непосредни, охридски и пржински, на едни у Рампује преку телефон. Што? Да. Важно е тамо да не банализира. Они ти кажуваат, само ти кажи да. Ти како лидер кажи да, тоа ни треба. Надвор кога ќе искочиш, збори колку сакаш. Не е важен, апсолутно не е важен потписот. И плюс тоа, помина време, си ни ги снимија сите финти и сите трикови. Не остана ништо во ова. Добро, овие новиве политичари мислат дека сѐ уште има финти кои не се пробани. Стварно мислам, не го правам ова ни за рејтинг, пошто не сум преоптоварен со тоа. Катастрофална грешка на албанската политика, без обзир каде е, е мешање во политичката ситуација во Македонија. Господинот Рама тоа го прави на феноменален начин. А се меша? Не. Он само ги ориентира Албанците кон овој сеобуфатен процес што е НАТО и Европска Унија. Интеграција. Интеграција. Да. Затоа што тоа сакав и преска, но ќе изгледаше као многу паметувам, да кажам и за македонците. Истото мислам и за Албанците. Без тој процес, ни едно наше барање, ни една, нема смисла. Поготово кај Албанците, кај македонците е уште поочигледно. Во овој процес самосталноста, идентитетот, автономијата имаат огромни шанси за македонците. Зашто? Влегуваме во еден свет каде стварно има демократија. Влегуваме во еден свет каде се ценат вредностите. И сега ги гледам и луѓето кои се згрозени во ова што се случува во Газа. И многу е проблематично човек со вероисповест муслиманска да ја објасни на луѓето зашто толку многу не е трогнат од таа ситуација што се случува во Газа, поради тоа што Хамас правеше уште полошо. И ја немам друг аргумент. Знаете како полемизирам со мои луѓе, другари, викам: а да ми кажете некоја држава таму во тој регион која сепак е демократска. Да. Вика: Израел. Ама не е 100%, а знам. Можеби тоа не е и не е Америка. Значи, нашиот регион, нашата држава, нашите луѓе, сите ние заедно, таму ја гледаме шансата да ги исполниме нашите Конечно и во смисла на национални интереси без граници и интегрирани во Европска Унија, и македонците ќе бидат обединети во регионот, и Албанците. И за идентитет, и за јазик, и за сѐ. Кога зборуваме за Албанците, многу ме интересира вашето мислење со оглед на повторно целото искуство. Што се случува кај нас? Еве, Курти, претпоставувам дека има некаква дијагноза околу тоа што е албанската политичка сцена во Македонија. Прво за ДУИ да прашаме, бидејќи актуелно деновиве. Можно ли е толку да се забегани луѓето од ДУИ да просто губат контрола, влегуваат во, тепаат, мислам, има ли таму некој, има ли пилот во авион, прво? Преголема власт секогаш завршува со такви испади. Мислам дека можеби имаат среќа. И актуелната ситуација сегашна, оние се фаворити кај албанскиот електорат и нивното однесување може да биде уште побахато. Не знам каков друг збор на македонски. Дрско и дрско, неконтролирано. Што оди во корист на овие кои ја шират албанофобијата? Да, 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 да. Тоа е пинг-понг. Да, да, апсолутно. И најискрено да ти кажам, тука си ги гледам и моите грешки, затоа што оние успеа во одредено време да ме испровоцираат со таквата бахатост. И ние имавме конфликти со нив, нели? Да, памтиме. Да. И тие конфликти оние поубаво ги менаџира и ја испаднав силеџијата. Стварно, стварно. Мислам дека е тоа многу лошо. ДУИ има една многу позитивна ситуација, што има веома јак лидер, тоа е господинот Ахмети, кој е неприкосновен. Ама зад тоа доаѓа многу опасна ситуација. Значи, чисто за илустрација, можно ли е да знае он што се случува? Не, друго сакам да кажам. Дека Бекир Незири може да го прави? Не, не. Мене ми треба како И у нашите семејства, дел од нас се лидери, ама сепак има некој систем кој функционира. Во политички партии, поготово и во држави, када имате многу јак, неприкосновен лидер, системот не ви функционира. Нема систем. Ја мислам, не сум сигурен, ова ми е претпоставка, дека за дел од вакви дешавања господинот Ахмети нема везе. Ме интересира. Излезена од контрола. Да. И ситуацијата е излезена од контрола. Во унутрашната битка, кога гледате дека следи уште 4 години власт, станува многу поопасна, многу појака. И во такви ситуации, таа партија, видете, партијата има демократија, што сака да си прават меѓу себе. Си има закон. Но кога таа партија станува власт, под наводници, таа станува држава. И тоа е многу лошо за понатаму. Дали тоа е монтажа, дали тоа е демонстрација на сила или обид за подигнување на рејтинг, тоа е политика. Македонската опозиција ќе ги употреби тие ситуации. Добро. Сите овие дијагнози го даваат контекстот на ова што сега реално треба да го поразговараме, што понатаму. Со таквото ДУИ, со таквиот СДСМ и со оваа цела ситуација за која разговараме, ние гледаме еден нагласен обид меѓу ДУИ и СДСМ, а претпоставувам дека и вашата партија учествува во тоа и другите коалициони партнери, за излегување заедно на избори. Дали е тоа единствениот лек за некаква шанса за оваа екипа, или можеби, претпоставувам дека ДУИ преговара со сите. Мислам, би било чудно да не преговара, што малку тајно, што малку јавно. Но еве, дури и вчера господинот Артан Груби имаше еден многу силен, да кажем, настап во кој што тврди дека само лекот за продолжување на европскиве интеграции е всушност настап на власта заедно. Може ли малку околу тоа и што тоа всушност значи заедно, заеднички кандидати, заеднички листи или што, поддршки, предизборни, постизборни, како тоа би изгледало? Па јас сум најслабиот во тој дел и мојот збор за нив е не толку важен, може. Ама за јавноста е можеби важен. Иако, морам да бидам искрен, сум информиран и до таа моќ политичка што ја имам, консултиран. Запознат сум со идејата. Владеечката структура да оди со заедничка листа, со заеднички кандидат. Одма прво кандидат за претседател, да. Тоа зависи многу од СДС и од ДУИ, пошто тие се двете најјаки политички партии. Не само единствениот лек, туку и единствената озбилна и сериозна варијанта во која ќе ги убедиме нашите сојузници западни дека ние сме сериозни и не си играме рејтинзи меѓу себе. Господинот Ахмети и јас сме разговарале пред точно има година и пол. И за оваа идеја, и за другата идеја, кај албанците, партиите што се на власт, да одат заедно со заедничка листа. Ја ништо против не сум имал за тоа. Само моето барање беше да видиме по која програма. Се разбира тоа, првата точка, европска интеграција и така натаму. И од делот на оперативата, како ќе ги делиме пратеничките места и утре ако бидеме дел на власт. Он си е у преговори и разговори и со партијата на Села. Немам повратна информација. Се одвива. На Таравари. Па да, намерно кажав тоа. Знам, затоа ме коригира. Не пропуштиш. Да. Има некои стари сметки тука кои се расчистуваат. И поконкретно и подетално не сме разговарале. Мислам дека следната недела ќе разговарам со господинот Ахмети. Јас сум за таа идеја, иако тоа не е многу важно. Не претставувам некој голем политички, како да кажам, не капацитет, туку бројка, политичка бројка. Иако последните претседателски избори, господинот Пендаровски, па сега да му укажам, пошто е при крај на мандат, со гласовите на ДПА успеа да биде прв. Немаше да биде прв. Баш со тие Пресметано? Пресметано, апсолутно. Да. Пресметано. И од нашите пријатели пресметано. Знае математика. Апсолутно, апсолутно, апсолутно. Јас сум за оваа варијанта затоа што мислам дека и тие што сакат да не поддржат, ќе не поддржат многу поискрено, многу појако. Иако пола-пола сум со искреноста на господинот Ахмети го разбирам кон оваа варијанта, затоа што он си смета дека стварно има голем рејтинг и ќе издвојува голема победа. Ама ако смеам да бидам малку адвокат и на негова страна, од македонската страна се правеа обиди, мислам на Заев и на некои други фактори во партијата, да се разговара со ВМРО без учество на ДУИ во тие разговори. Можеби Ахмети има причина да биде во извесна степен вознемирен, па и паничен околу и таквите можности. Да, има ли таа сценарио, дали е реално уште, дали Со тоа вие што сте слушнале, јас сум слушнал. Најискрено. Со мене никој немаше зборено за ова сценарио. Никој. Имам одлични релации со господинот Заев од време на време. Апсолутно. Не можам да бидам дволичен и да кажам дека некој разговарал за да постанам важен. Никој не разговарал со мене за ова варијанта. Можеби тоа било дел на договор. Знаете како? Кон тоа одиме. Уште овие избори. И никој нема да се наљути ако утре ја како Албанец успеам да доаѓам до бројка на 61, ама баш не ме интересира што вие другите мислите. Да. Стварно, стварно. Ако ни беше убаво, кога 2006-та, нели? Така? Направивме 61 со ВМРО. Ако на господинот Ахмети му беше убаво 2017-та, кога направи 60, ние одиме кон тоа. Не можеме да се враќаме назад. Ако одиме кон заедничка држава, каде се почитуваат закони, демократски норми, тој што ги има бројките, ние одиме кон тоа. Не би било убаво, пред да ја отвориме, условно речено, ова, да тргнеме задната препрека кон Европска Унија, да правиме вакви влади. Понатаму, тој што ќе има бројка, тој ќе прави влада. Но сѐ уште мислите дека не е време да уште овој пат. Заради политички околности, заради стабилноста на државата, уште овој пат. И поради, Сашо, поради овие злоупотреби, Албанците, Бугарите, овие се против овие Албин Курти, сите што ги разговаравме, почнувајќи од Вучиќ, Албин Курти, па до проблемот што ги имаме внесувањето на Бугарите во устав. Бугарите во устав, само поради ова. Иначе кон другото ние одиме кон тоа. И имаме ли опција влада ВМРО, СДС, Мицковски премиер и, еве, вие можеби ДПА или Изет Меджити во Без ДУИ, коалиција? Да кажем. Без ДУИ. Е, зашто мене ме сврла прав? Затоа што Па, не знам, еве, можеби Заради ќе имате, да. Не само ти. Многумина ме спомна. Очигледно јас ја имам таа храброст и ја докажав. 2006. Јас сум за тоа. Не за ВМРО. Јас сум за тоа, уште овој проблем да го решиме. Влада ќе правиме по демократски принципи на бројка. Нема више да се држиме, да бидеме робови на нашата историја. Пошто ова напред што ни се случува, ни кажува дека нашата историја беше полна со омраза, ако сакате и со крв. Не, ништо немаме убаво за да се враќаме назад. Ја, како што кажав, дека никој не ме барал за оваа идеја, па ни господинот Заев, апсолутно најодговорно тврдам дека и од ВМРО никој не ме барал за ваква идеја. Е, вака, како размислувате? Имаше, Има ли, луѓето има ли размислуваат, известност? Борјан, луѓето размислуваат затоа што во парламент имам кажено одреден функционер, не сакам име да му, важен, многу, да му спомнувам, кога беше овој муабет на господинот Ахмети пред мене, додека ние пушивме у тоа холот, му има кажа, само од него се тлажеш, он може да ти иде со ВМРО само со еден пратеник, со две да ти направи влада. Се збори тоа. Ама ја не сум за варијанта на некој да подметнува на некој. И многу би било неискрено и дволично вие да искочите на избори и да викате: „Јас сум за ова, јас сум за ова, јас сум за ова.“ Утре кога ќе станете власт да си ја вртите работата и Прашував за спојка е ВМРО и СДС коалиција со плюс албански и други партии, Кој ќе го Не е време, не е време. Уште овој пат не е време. Ова е значена изјава, бидејќи ДУИ останува во власт. Тачи барем има историја, барем има историја со ДУИ, кога Тачи не е време, можеби треба да отвориме уши дупло повеќе. Да, да, затоа мислам дека и покрај оваа ароганција уште не е време. И ако сакате и понатаму да одам, нека не се излажува никој, па ни ДУИ. Може таква влада да има и нема више војна да има. Ако таквата влада си ги исполнува обврските што ги имаме кон овој процес, што ние самите се врзувавме. Не молеше ни некој за овој. Ние сами пративме покани, ова, барања, да бидеме членка на ова, да, ние сами праќаме покани да ни доаѓат наблюдувачи за избори. Во овој процес, тоа е што не, зборам за млада генерација на луѓе што не слушат. Не зборам за господинот Ахмети и за ДУИ, сега да ги навалам. Луѓето треба да бидат спремни дека ние влегуваме во друга фаза. Ама можно ли да се продолжи со ЕУ, НАТО, ние сме евроатлантски, а од друга страна се одржува тука еден постојан, да се вратиме на институционалниот хаос, каде што не е тајна дека Али Ахмети има влијание врз судството, големо. Не е тајна дека неговото членство е бахато, дека се однесува вака како што се однесува, како што видовме во контрола на летање. Може ли па да се продолжи така? Не, ќе има чотек. Апсолутно. Од кого, против кого? Од до сега од нашите сојузници. Од нашите сојузници. Закана постои? Апсолутно, апсолутно. Бидејќи јавно не ја слушаме, а можеби зад сцената екзистира тој вид на Па политичка видите, овие што се санкционираат сега, не значи дека оние директно се санкционираат. Но, пораките ги разбираме, да. Ние, не, ние имаме и погрешна перцепција кога се казнува некој човек. Пошто така, балкански менталитет, тоа казна значи глава да му сечеш. Западен менталитет е казна, санкција. Да се поново да се васпитуваш и праќа порака до одредени луѓе кои сакат како тебе да се однесуваат у иднина, што ги чека. Тоа е искуство од црните листина кое што Думам ти ќерко, сети како се сети се снава. Думам ти ќерко, сети се снава. Имаше последици од твоето ставање на црна американска листа во оваа смисла на учење на лекции? Не само тоа, ја тоа сум го смета, уште ден денеска повторувам. Таквиот шамар си го сметав и тогаш, као многу помлад. Има 21 година. Боли ли тој шамар? На, апсолутно, како не боли. Али тоа си го сметав као шамар на родител. Воспитен. И многу, да, воспитен. И многу ми не сакат овие сегашни да ги врзат со тогашните. Не, не е исто. Тогаш бевме, јас бев санкциониран за радикален пристап кон ревидирање на Охридскиот договор. На Охридскиот договор, така е. И сега, многу ми е, можеби, неуместно да ги спомнаме со име. Сите овие луѓе што ги спомнуваат, лидери главни, нека гледат малку околу себе. Ако тој до тебе е санкциониран, тоа значи дека ти си на ред. Црната листа ќе има ли влијание сега? Еве, се најавува, се, нели, има најава дека ќе има нови имиња и така натаму и така натаму. Во јавноста, говориме. Се зборува ту и корумпирана, ама од друга страна нема ваму црната листа на сосема друго место. Не, Мерко, се Мерко, нема никој друг. Не, малку. Добро, ама ќе се согласиме дека Мерко не е најважниот политичар во А порак? Да, ама ја чита ли ДУИ таа порака? Ја чита, ја чита, апсолутно, апсолутно ја чита. Апсолутно ја чита. Ја ве уверувам нешто. Никад нема да не се надева Мицковски и ВМРО дека ДУИ ќе оди со нив. Апсолутно. Никад. ДУИ нема да оди со ВМРО. Нема да оди. Зашто тоа го кажувам? Уште еднаш ќе повторам. Многу послободно кажувам сега, пошто не сум некој претендент. 29 јануари 2017 ме имаат повикано Груевски на состанок и бев кај него. Ја немам ништо. Завршивме. Ја закрпивме работата со Али Ахмеди. Имаме влада од, реков, Алија. Тој нели Груевски така? Вели тоа. Па нели така беше? Да. Албанија и службено и неслужбено честита. И не се случи тоа. Не се случи. Или многу искрено е господинот Мицковски и раководството на ВМРО да каже, Знаете што, ова е игра, ќе си играме малку игра и ние ќе промениме устав и ние, пошто нема простор. Нема простор више. Аргументот последните месеци, последната година што се употребуваше оти нашите главни сојузници се многу зафатени со ова стратешки работи што се случуваат. Израел, Газа, Украина. Не. Дейвид Камерон не убеди пред пет дена дека он е фокус им е Балкан. Да, тоа изненади таа посета, да. Не само тоа, туку и изјавата во парламентарната комисија за надворешни работи на британскиот парламент, која рече дека Србија е прокси држава на Русија. Значи, оние многу се заинтересирани. Не е више тоа време кога толеранцијата беше голема. Која е таа толеранција? Па нели од 2008 ние мислевме дека нема да имаме ни минут, а не години. За да не го направиме тој Добро, Тачи, но не ти се чини дека Мицковски сепак успева да создаде еден впечаток дека е тој новото лице на новото ВМРО, дека има одредени промени, дека тие никогаш не се дистанцираа од Груевски, што е право, ама секогаш има некои гласини дека се они у кавга, па малку жестоко, малку не жестоко, па Орбан тука нешто лепи и така натаму. Успеа ли Мицковски да се пласира како новото лице на ВМРО, кое што ќе има прогресивен, еден модерен поглед на евроатлантски интеграции, на овој тип на потреби за политички компромиси, диалог, разговор, или ќе биде тоа старата приказна во која што они ќе се држат до своите позиции и ништо друго не попуштаме, а ние тонеме? Мислам дека напротив. Он сака сега последните месеци да се доискаже дека е потврд и дека 100 години, ако не влеземе во Европска Унија, нема да го направи компромисот. Ама зборта ми е, Саша, дека се е тоа пуста лаж. Јас инсистирам граѓаните да сваќат дека тоа е манипулација. Ако еден Вучиќ се убеди или се натера да го смени Александар Вулин вториот ден на кампањата, тоа е многу важно. Да. Временскиот контекст е многу. Ако еден Вучиќ после избори, после пет дена, ги призна таблиците за кои викаше КМ остае, нема предае. Го провоцираше новинарот од N1, он го праша и три пати му одговараше вака. Ја во ова сакам да укажам. И мислам дека, како се вика тоа, базата на сиот овој разговор и на моите аргументи што сакам да ги поставам, Борјан во почеток во емисија ни помагаше многу. Малку ич не ни е важно што политичарите каква кариера ќе имат, дали ќе бидат власт. Многу е важно колку ние како граѓани патиме поради нивната политика. Колку ние губиме поради нивната политика. И губењето време со нов експеримент, а новиот експеримент е новата влада помеѓу ВМРО и ДУИ, што се случи еднаш 2008, мислам дека сега нема да има ни простор, а сега пристапот на нашите сојузници ќе биде многу појак, пожесток. Последиците ќе бидат појаки, а тие последици ќе го удират граѓаните. Добро, имплиците, мислам дека сака да кажете дека Мицковски не може да направи влада. Не. Еве да не направи. Како ќе се дојде до 80 пратеници за уставни измени, кои сметате дека се клучни за иднината на Македонија? Прво сценариото како ќе се дојде другата страна да има над 61 пратеник, бидејќи цифрите, бројките, барем во овие прогнози, прогнозите се едно, а ќе видиме што ќе биде за три месеци. Мислам дека тука не се знае. Најбезбедното сценарио би било ово, сегашната влада да излегува со една листа. Втората варијанта Со еден кандидат претседателски? Да, нормално, нормално. Ќе се согласи ДУИ на тоа? Не знам, не знам. Како ќе реагираат ако опозицијата албанска извади свој? Па тоа е многу, многу важно. Второто сценарио е албанските партии што се дел на владата, оние да искочат со заедничка листа и да извојуваат апсолутна победа над нивните политички противници. Што според моја математика би требало да биде 25-26 со два-три пратеници и тогаш таа врата на ВМРО е затворена за секогаш, за нова влада. И третото е секој да си гледа своја работа, секој да си искочи сам. Мислам дека тоа е варијантата што е неизвесна и нема што да се лажеме, варијантата што води кон губење на избори на членови на сегашна влада. Дали тоа го посакува ДУИ, брзо ќе се види. Добро, зошто? Затоа што више немаме време. За маневри, за Апсолутно. Мислам дека, нели, следната недела, уште 10 дена, ќе треба да избереме премиер на техничка влада и више сме у кампања и више дали сме се договарале или не, ќе станува јасно. Инсистирам, првата варијанта е поздрава, поуспешна, а многу ми е важно затоа што со првата варијанта им укажеме на сите наши пријатели, сојузници, не само од Запад, туку од Албанија, од Косово, од други, од Бугарија, им кажеме дека ова варијанта е сериозна, ние имаме сериозен пристап кон оваа политика. Не ми одговоривте, бидејќи, знаете како, искрен да бидам, малце ми е гајле кој ќе биде на власт. Прашање дали ќе почнеме преговори за членство. Тоа, да. Две третини треба да се обезбедат. Како ќе се обезбеди, дека кој ќе направи? Бидејќи, видете, слушнав некои во СДС кои велат, па добро, ако направи Мицковски влада, па има во СДС веќе има тенденции да ние исто така не би гласале за уставни измени. Од инат, нормално. Да. Мислам дека да потсетам, бугарофобијата почна од СДС во времето на 90-тите години, да. Прашањето е на место. Мислам дека ако успееме да направиме 61, тие што ќе ги изгубат изборите ќе бидат у растор ситуација. Немат више можности да калкулират и мислам дека брзо ќе имаме промени во лидершипот на опозицијата. Вие го знаете ВМРО-ДПМНЕ добро, вие сте стари партнери. Сегашното не. Има ли многу малку, малце луѓе знам. Тоа е повеќе слојна е таа структура. Моментално таму од луѓе што ги знам, Милошевски и овој Николовски, други не ги знам. Не ги знам. Не ги знам. Не, многу работи се Добро, ама истата оваа теза важи и од спротива. Ако пак оваа власт настапи заеднички и изгуби од ВМРО, во смисла да ВМРО не успее да направи влада, хаосот следува потоа, почнувајќи од СДСМ, па надолу. Можеби во ДПА нема да има хаос, ама Нормално. ДПА, значи, затоа што нема. Ова ќе биде падни стани за сите. Да, ама тоа е многу поопасно за ВМРО, пошто ќе биде разбирливо за една партија што 7-8 години на власт, паѓа од власт, јово на ново. А за ВМРО тоа ќе биде не јово на ново, туку старо, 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 па на старо. На старо. Да ве прашам, многу ме интересира, бидејќи имаше разни шпекулации Немојте, околу врските на Зашто сум толку сигурен? Немој некој да си замислува дека не може да биде предмет на санкции на Соединените Американски Држави. А вие како предмет? Од Сали Бериша, да, па до Александар Вулин. А ве молам, кои се овие сега што ги спомнувавме? Што мислите за овој предлог во законот да се внесат, законот да се прошири со тоа што луѓето кои се на црна листа на САД и британската да бидат санкционира, закон со кој ќе се санкционира. Дали е тоа фер? Да, дали е тоа фер? Да. Се сложувам. Апсолутно. Вие сте на црна листа. Да, ма кажав зашто. Да. Не сум како овие. Да, да. Јас сум, можете и тоа да го прочитате, радикални изјави врска рамковниот договор. Да. И нема. И уште нешто што многу ме интересира, а вие го знаете. Едно подпрашање, не значи тоа нарушување на граѓанските права на македонски државјани без разлика кој што во светот мисли за поединци од нив, бидејќи тоа ми се чини дека И по Страсбург е така, ама видете, ја ви кажав, тоа е санкција вид на воспитање. Да, да. Ја више 21 година, па нели вие сте сите сведоци дека ја имам комуникации одлични, почнувајќи од амбасада, па не знам, не сум се мешал и не сум ги потпрашал. Па до државен секретар и подсекретари. Не е тоа менталитет источњашки санкција глава. Не, не. Ама сега е контекстот многу поопасен. Затоа што тие се многу повознемирени. Добро, некој ќе каже што му фали на Груевски што е санкциониран. Е, мислам, нели, и тоа баш жестоко и Не е баш така. Не би се менувале со живот комотен во Будимпешта наместо во Македонија? Мене ме интересира што Не е баш така. Кои се вашите информации, која е врската меѓу Али Ахмети, Груевски и Сашо Мијалков? Мислам дека Има ли таму должично-доверителски односи? Мислам дека од оваа релација повише се прави фама, отколку што има нешто сериозно. Нивните и овие озборувањето последните месеци ќе се враќа, да. Мислам дека повише сакат да го прават Али како голем играч. Ако такви одлуки се донесуваат, најмалку таквите одлуки зависат од Али Ахмети. Како ќе други луѓе. Како ќе биде таа релација Груевски Мицковски понатаму? Мислам дека нема да се сложат. Апсолутно. Но нешто сакам друго. Ја не се сложувам со сиот арсенал на напади кои се врши кон ДУИ. Дел од тој напад е од аспект на, како да ви кажам, национален пристап на македонците. Мора да си ги прашате албанците што мислат за ДУИ, дали се тие многу јаки, дали тие успеа многу работи. Затоа што од страна на македонците кога ги гледат, изгледат многу јаки. А што јако тие направија на албанците? Па добро, ги гласаат албанците. Ги гласаат. И продолжуваат да ги гласаат. Така. И бевме Може би не е само клиентелизам во прашање, ба, Апсолутно, апсолутно. Нешто друго, не знам, може би не сум јасен. Нешто друго сакав да кажам. Бев на една емисија и новинарот нормално ме водеше од таа страна да не ги напаѓа ДУИ, пошто они имаат контрола под медиумите. И реков, не знам како да објаснам постигнувањата на ДУИ. Нели, 20 години имам албански јазик, албански збори, оние донесоа законот. Пред некои години дена бевме во парламент и почетокот на парламентот се броиме физички, не со картица, затоа што може да искочиме надвор. И три реда се и си бројат. И господјата што броеше во нашиот ред, албанка, во секретаријат на мојот кабинет, и му вика на тоа, 28 на македонски. Ја викам, зашто викате на... Вика, немаме право. Вика, само вие пратениците имате право. Ако оваа работа ја свртуваме кон димензија на превелика моќ на ДУИ, тоа моќ се употребуваше за цилна група, нивна, а не за моќ на албанците или за подобрување на статусот на албанците или економијата на албанците. Моето завршно прашање, бидејќи мислам дека веќе влегуваме во време кога и нашите гледачи и слушатели веќе ќе ги напушти, можеби, концентрација. Мендук, суштинско е прашањето. Заев е историска личност за македонската политика. Така. Работите што тој ги направи, без разлика на сите компликации, во едни многу тешки околности, така натаму, ќе останат повеќе во историјата отколку поготово што политичката храброст. Така е, отколку што маса од овие сегашни политичари, па и минати политичари, некогаш ќе бидат спомнати, така натаму. Колку е Заев сега клучен за успехот на оваа варијанта за која што говориш, дека е битно да се настапи заедно? Има ли тој некаква улога, може ли да помогне во тоа, или неговото отсуство ќе одмогне во тоа? Итекако може да помогне. Без обзир дали нивните релации не се баш како што треба помеѓу него и ДУИ, апсолутно. Има долго време што не сме се виделе, но верувам дека и он е заинтересиран за оваа работа. И он е заинтересиран за ова. Не само он, мислам сите што малку побистро си гледат у иднината, би требало да дадат придонес кон ова. И можеби ја и од тоа патам во политичка сцена, затоа што ги кажувам работите директно. Апсолутно, после Соединетите Американски држави, најзаслужен што ние сме денеска ова што сме, нормална држава у НАТО, барем немаме тоа, како да ви кажам, тој страв на дестабилизација од надвор е Заев. Тука нема никакви двоумици. И неговиот придонес кон овој, неговото повлекување мене уште ден денеска не ми е јасно. Како човек што се знаев со него, што работевме одредено време. Не само он, туку и други луѓе мислам дека треба да помагат. Јас, како да биде, ќе бидам дел од конструктивната варијанта. Ама, ако не се случи оваа конструктивна варијанта, не би сакал утре некој да ми кажува дека ти си деструктивен. Зашто? Затоа што мене ништо друго не ми останува. Само да апелирам на луѓето да викам, за било кого гласајте, само немојте за овие што се 20 години на власт. Сакам да ви кажам дека од кога нема да бидеме заедно, ние не сме свесни колку ќе се тепаме меѓу себе. Пошто тоа го има кампањата. И во тоа тепање во кампањата некој друг ќе добива. Се надевам политичко тепање, зборуваме за тоа. Да. Боре, ја имам уште многу прашања за Менду. И, бидејќи стартот на мојата репортерска кариера во А1 почнува со неговата политичка кариера. Кога се делат како фракција во ПДП, јас се обидував изјава да им земам, они се групираа во театарот во Тетово. Ќе напише Мендух мемоари, па ќе И ја би го спомнал тоа, така што имаме за муавет доста многу, но да, стварно сме ограничени малку со времето. Проширена реченица, да ви кажав во почеток оптимиста, пак останувам оптимиста. Горд сум што сум дел од оваа политика, без обзир дали се тука и моите противници. Единствено, малку имам страв да успееме и ова последната препрека. Стварно е резултат да успееш да осамостолиш држава која ќе ти стане членка на НАТО и да имаш толку малку штета на луѓе. Само да погледаме околу нас. Околу нас во регионот што се случуваше поранешна Југославија. Не само поранешна Југославија, Албанија, 7000 убиени измеѓу себе има само во 90, 96, 97, да. Во распадот, да. Плюс во тој егзод што се случи 90 имаше неколку. Мислам дека ова ни е многу важно, а сите, поготово колеги генерациски како Ахмети, што сме више превише во ова, би му апелирал и јавно, срамота голема ќе биде ако само нашиот тесен групен интерес ќе биде во игра. Сега во овие избори е во игра, како да ви кажам, завршување на еден проект со кој ќе бидеме горди сите, без обзир дали во еден момент сме биле на една страна или на друга. И истото важи и за Заев. И за Заев истото важи. И за Критичен момент, другите. Така е, за Многу е критичен момент. Тоа е тоа, Сашо. Задоволство ми беше, фала. Мендух Тачи, и на нас, се надевам дека и на овие што ќе не одгледаат. Благодарам уште еднаш за гостувањето, а ова е крајот на третото издание, втора сезона Политиканти. Се гледаме во вторник. Така.